Da ga објасниме прво телесниот пост и дали може да има ублажување со дозвола на духовниот отец за одредени луѓе. Да, значи телесниот пост начелно се состои од три работи. Прво, воздржување од одреден вид на храна, односно мрсна храна. Потоа воздржување од количината која што е и квалитетот нели на храната која што внесуваме и најпосле воздржување од насладување на стомакот со вкусна храна. Значи телесниот пост има четири големи пости во текот на годината, тоа се овој великденски пост како најголем и најважен пост за нас во пресрет на најголемиот христијански празник Воскресението Христово, кое што е и темел, основа и суштина на целата наша православна вера. Како што вели Свети апостол Павле, ако Христос не воскреснеше, залудно и нашата проповед, залудно и вашата вера. Потоа се Богородичниот пост, Петровденскиот пост и Божикниот пост. Значи Великденскиот пост, правилото за Великденскиот пост е исто со Богородичниот пост и се состои во тоа што од понеделник до петок се јаде храна без масло, значи строг пост, додека постот на масло е благословен само во сабота и во недела, додека риба се јаде само на благовештение и на цветници. Додека Петровденскиот и Божикниот пост се малку поблаги и поублажени, кај нив правилото е понеделник, среда и петок се постат без масло, односно строг пост, додека вторник, четврток се поста со масло, а во сабота и недела е дозволено да се јаде и риба, како ублажување на постот, исто така и за некои од поголемите празници, како Свети Климент, Свети 15, Европолски маченици и за Свети Никола и други. Значи, телесниот пост, многумина се збунуваат во однос на телесниот пост и без да прашаат и свештеник, така и некој отец, честопати самите си преземаат некое правило на строг пост во почетокот или пак си го ублажуваат постот, нели, своеволно, не знаеки ја вистински својата мерка. Значи, во почетокот, постот за почетници, за бремени жени, за физички работници, за болни, секако дека може да се ублажи телесниот пост за сметка на засилување на духовниот пост, бидејќи од духовниот пост, нели, никој не може да не разречи. Тоа треба да го практикуваме и да се воздржуваме. Всушност, духовниот пост е воздржување од злото. Значи, да се воздржуваме и од гревот, да се воздржуваме и од осудување, од оговарање, од суетни разговори, од суетни земни задоволства, од претерано примање на секакве нели непотребни информации со кои што сме сега премногу обтоварени. Така да телесниот пост исто се ублажува и за децата. Тие од до 7 годишна возраст не е потребно да постат за да може да се причесат, меѓутоа веќе од 7 годишна возраст треба да се учат да постат најпрвин средата и петокот, па потоа и ублажено во големите пости. Го споменавте духовниот пост. Луѓето повеќе посветуваат внимание на телесниот пост, на исхраната, на она што е мрсно, што не треба да се јаде и што треба да се јаде, но забораваме на духовниот пост. Вие го споменавте како многу важен. Кој е всушност значењето на духовниот пост и како треба духовно да се пости? Пред да кажам за духовниот пост, значи за телесниот пост е многу важно воопшто нели за да почнеме ние со постот и со духовниот живот, да се советуваме и да се консултираме пред се со свештеник или со духовник, кој што ќе ни одреди вистинската мера на постот. Духовниот пост, како што рековме, нели телесниот пост што се состои, така и духовниот пост се состои нели во ограничувањето на количината, реков, на оние впечатоци и информации кои што ги примаме, кои што предизвикуваат кај нас вознемиреност, кои што предизвикуваат нели разгорување на страстите, кои што предизвикуваат немир пред се и во умот, расеаност на умот, нели кои што не отргнуваат и од молитвата, од покаянието. Пред се смислата на постот е да не приведе кон покаяние, да предизвика кај нас
промена и решеност да го промениме животот, да се приближиме до Бога. Значи да се оделиме малку од земниот свет, од врзаноста за земните грижи и наслади и да се приближиме до Бога со тоа што умот ќе го сконцентрираме и на молитвата, и на грижата, односно во контролирањето на нашите сетила. И во однос на квалитетот и видот на информациите кои што ги примаме, значи во однос на непотребни прекомерни посети на забавни места, значи да го ограничиме слухот, гледањето на телевизијата, потоа посетата на забавни представи или концерти или игранки, сето оно што умот ни го одвојува од мислата за Бога, сето оно што... Тоа е начинот на кој можеме да го нарушиме духовниот пост, така ли? Да, значи духовниот пост секако може да го нарушиме пред се, да знаеме дека залудно ние ќе постиме телесно ако не го воздржуваме прво и најнапред јазикот. Бидејќи преку јазикот најмногу денеска и грешиме. Посебно денеска е многу раширен гревот и на осудувањето, на оговарањето, гневот на гревот на незадоволството од се и од секого, роптањето и на неволите, на несреките што ни се случуваат, а кои што секогаш и секој пат Бог не ги испраќа за да не вразуми, за да не повика пред секон покаяние, за да ние го поправиме животот, за да се отргнеме од лошиот пат по кој што одиме и да сватиме дека овој живот ни е даден за да се подготвиме за вечност. Овој живот ни е даден за да ние повторно се вратиме во небесната татковина, во преградките на небесниот Отец. Бог ни ги испраќа затоа и неволите, и страдањите, и искушенијата, за да ние ја осознаеме својата немоќ и својата ништожност, дека не можеме да направиме ништо без Бога. Така и постот ни помага ние да сватиме колку прво му е потребно малку на телото за да се одржува и да постои, и дека човекот се состои од тело и душа, и дека на душата и се потребни и е потребна духовна храна, дека е потребно да се поучуваме во Словото Божјо, дека е потребно да посветиме повеќе време на молитвата, дека е потребно повеќе време да посветиме на грижата наша, вистинска за ближните, бидејќи преку грижата на ближните ние покажуваме и нашата вистинска верност и љубов кон Бога. Бидејќи тогаш кога забораваме на себе си и се предаваме на жртвена грижа на ближните, тогаш и Бог се погрижува и за нашата душа. Исто така постот го нарушуваме, реков, прекумерното денеска гледање и на телевизија со секаквите серии сега кои што ни се наметнуваат и со кои што не буквално бомбардираат. Потоа голем проблем денеска е и присуството на интернет. Тоа неколку наврати го спомнуваме и сите, меѓутоа за жал се повеќе и повеќе зема замов. Буквално обседнатоста со интернет, со Facebook, со кај дечињата, со игрички и сето тоа уште повеќе ги отуѓува луѓето од Бога, сето тоа уште повеќе го расејува умот, сето тоа е трошење, залудно трошење на скапоценото време кое што е дадено пред се да го користиме за поправање на самите себе си, за борба со гревот, со страстите, за обновување на нашиот дух, за враќањето на образот и подобиото Божјо во нас, секако дека не е забрането да гледаме нели телевизија и да го користиме и компјутерот и интернетот, меѓутоа треба многу да се внимава во претерувањето, бидејќи за жал многумина од многу родители слушам дека дечињата буквално не може да ги одвојат денеска од компјутерот, а тоа е многу погубно и поразително за нив. Значи, тие навидум се мирни и кротки, меѓутоа треба да бидеме свесни сите дека телевизијата и интернетот со нивната достапност за се и се што буквално не бомбардираат секојдневно со насилни сцени, со развратни сцени. Значи, и најмилите дечиња можат во секој време да гледаат
се она кое што во минатите времења нашите стари не можеле ниту да го сонуваат.